Се залагаме за безбедноста и стабилноста на Југоисточна Европа, а Македонија е клучен дел од таа стабилност. Секако ја сметаме Македонија за лидер во регионот со оглед на нејзините заложби за мир, стабилност и соработка. Изразувам пофалби за претседателот на владата Заев и министерот за надворешни работи Димитров, како и за храброто лидерство на оние пратеници од Собранието кои во октомври го презедоа следниот чекор за да обезбедат посветла иднина за Македонија и нејзините граѓани. Вашите гласови ја ставија вашата земја на патот кон безбедна, посигурна и попросперитетна иднина. Сега, како што продолжува процесот на спроведување на спогодбата во Собранието, ги поттикнуваме повеќе пратеници да ги остават настрана партиските интереси и да останат фокусирани на заедничките стратешки цели. Нема друга алтернатива. Надежите за посветла иднина за вашата земја ви се на дофат. Од суштинска важност е Македонија да остане сконцентрирана на реформските приоритети, да го зајакне владеењето на правото, да ја зајакне независноста на судството и да ја подобри управувањето и капацитетот на институциите.